Почитувани гледачи, како што најавив на самиот почеток, ова утро имаме навистина интересни гости во студиото, кои што веќе пристигна. Станува збор за Христина Станојковска, музикотерапевт, и Мартин Георгиев од Сдруженијето Цивитас. Ќе поразговараме ова утро за една мощна, интересна и необична професија – музикотерапијата, за која велат дека е одлична храна за душата и телото на човекот. Терапијата со музика е метода за лекување со музика, рехабилитација и образование на децата и возрастните кои страдаат од физички, ментални или емоционални пореметувања. Нешто повеќе на оваа тема секако ќе ни кажат моите денешни гости. Добро утро и добре дојдовте во Рано наутро. Добро утро. Добро ве најдов. Добро ви благодарам што прифативте да бидете наши денешни гости, затоа што станува збор за една интересна тема која што сметам дека нашите гледачи треба малку подобро да ја запознаат. Токму затоа ќе ни раскаже Христина. Ева, за почеток, од каде интересот за оваа професија? Па вака, јас студирав во Франција пред 6 години. Се запишав најпрвим на музикологија и учев 2 години студии таму на Универзитетот Франш Конте во Безансон, во Франција. Така да, таму имавме еден изборен предмет музикотерапија кој многу ме интересираше и истражував повеќе секаде низ Франција како да се запишам и да изучувам тој предмет так. Или факултет и така најдов најблиско во Дижон да завршам на ателје да музикотерапија до Бургонј во Дижон. Так. И така завршив по три години студии во универзитетот приватен. Така, колку години траеше студирањето? 3 години. Студирањето 3 години траеше. Так. И кој што имавме задолжителен стаж од како ќе завршиме на различни популации на и области во разни институции да стажираме и така завршив, мислам, тоа ми беше целта со дипломски труд да направиме во тоа што ќе го стажираме да го пренесеме на лист хартија. Така, каде се имате стажирано? Секаде низ Франција, од северна до јужна Франција, во доменот во областта на психијатрија, во старачки домови, во центар за реедукација и рехабилитација и последното што ми беше во Македонија, во Скопје, во едукативниот центар Круг Про, каде што и го напишав мојот дипломски труд. Так, колку време траеше стажирањето? Во Скопје ми траеше 6 месеци. И таму работев со деца со посебни потреби. Так, дали еден музикотерапевт треба да свири на музички инструменти? Па, пожелно е, бидејќи треба да има малку познавање со музика, но не е задолжително. Така, дали ти свириш на некој музички инструмент? Свирам на пијано, виолина, гитара, удирачки инструменти, исто така пеам. Одлично. И сакам уште да изучувам и други инструменти, но времето и можностите, здравје, ќе видиме. Така, така, што представува музикотерапијата? Како би ја дефинирале? Е па вака, музикотерапија е еден вид на психотерапија која преку вербален и невербален начин, говор, со говор на телото се изразуваме и правиме еден вид на комуникација помеѓу музикотерапевтот и клиентот. Така, наоѓаме канали за да се за да воспоставиме контакт со личноста која што не може да комуницира или едноставно е блокирана. Так, според кои техники или методи се работи во музикотерапија? Так, имаме 2 конкретни методи. Тоа е активна музикотерапија и рецептивна музикотерапија. Активната е кога личноста не може да се вербализира, па затоа користиме некои инструменти, удирачки инструменти претежно, во вид на играчки, ксилофон, дајриња, тарабуки и слично. И комуницираме со нив преку активна музикотерапија. А рецептивна музикотерапија кога клиентот може да се вербализира и преку водена психотерапија комуницираме
си дискутираме со личноста, слушаме музика. Не, например, сега одредена музика ќе му пуштам на клиентот и според тоа тој ќе си прави некоја имагинација и ќе ми раскажува што видел за време на додека ја слушал музиката, така. Музичкото дело. Така, изборот на музиката е ваш? Изборот во зависност од клиентот. Пред се му правиме еден музикотерапевтски прашалник на клиентот или клиентите. И подоцна, например, според тоа што слушат клиентите, се определуваме некогаш и јас како сум расположена, така, например, пуштам музика, не е задолжителна. Нели, ако слуша клиентот метал музика, се разбира дека нема таква музика да му пуштам, но ако преферира, ќе му пуштам и да видиме што ќе се појави. Така, кој ќе биде ефектот? Кој ќе биде ефектот? Кои се најчесто ефектите од музиката кај клиентите? Па, позитивни. Така. Позитивни и секогаш последното име баш онака се чувствуваат и релаксирано. Целта е таа. Пред се да се релаксираме, а подоцна нели да се појави некаков убав фидбек кај клиентите. Така, од што се состои работата на музикотерапевтот? Е па вака, креираме работилници, исто така си правиме една клиничка слика за клиентот, да не речам пациент, пошто не се пациенти. Потоа ја средуваме работилницата. Ако е некој клиент со посебни потреби, внимаваме какви инструменти ќе му ставиме. Во случај ако е агресивен, се внимава, просторијата обично треба да биде празна, да нема, за да не се повреди никој, ниту клиентот, ниту терапевтот. И на крај си музикотерапевтот си извршува еден како еден запис што работел со клиентот и води евиденција. Например, определуваме 12 сеанси, еднашка неделно, два пати неделно, во зависност од потребите. И запишувам си, водам некоја евиденција што како понатаму да работам и какви резултати ми дал клиентот. Така, вие како музикотерапевт го одредувате бројот на сеанси, така? Па, од прилика, да, во зависност, нели, од првото интервју кога ќе го имаме. Така. И одлучувам, например, како, што да... Како изгледа една сеанса, и веда? Да објасниме е, па, така малку подетално. Сеансата започнува со еден ритуал, почеток на сеанса. Например, може да креираме, ако е групна сеанса, да креираме една наша мелодија која ќе биде ритуал. Потоа, например, може да слушаме музика, не мора да пееме. Потоа, срцето на сеанса користиме рецептивна или активна музикотерапија. Во главном, јас преферирам и двете, бидејќи поубав ефект има, која ќе е активно и рецептивно. И крај на сеансата исто некој ритуал си правиме и на крај ги собираме ако имаме инструменти во зависност од целта, каква има потреба клиентот да работиме, например, целта е да одржува хигиена, ги бришаме инструментите, ги средуваме и од таков тип има. Так, колко е време траењето на сеансата? Од 20 до 60 минути максимум, бидејќи потоа се губи концентрација, но ако клиентот е вознемирен, може например и да се скрати на 15 минути во зависност колку е потребно. Јас например приметувам по самиот инстинкт дали да продолжам или не, ја кратам сеансата. Некогаш убаво и да се скрати од предвиденото, например, имам 40 минути предвидено, некогаш за да изфрустрирам личноста, ја скратувам на половина час или 25 минути, так, во зависност, за да добијам некаков резултат нареден час, за да, ете, да се вербализира личноста или да ми каже бе фрустрирана или, так, дека беше скратено тоа.
работа со емоции обично го користам. Така, дали клиентите треба да имаат музички способности и дали стекнуваат во текот на сеансите музички способности? Може би ќе стекнат музички способности, но не дека учат музика, например, нема да научат да свират. Ќе научат нешто да свират како некој инструмент од дирачки, но не е потребно да знаат да свират. Не може да стекнат она знаење музичко како за време на сеансата, но убаво е, пред се е битно да ни е забавно. Така, значи не е предуслов да ниту тоа да, да имаат музички способности. Ниту да знаат да пеат, так. Значи целта е тука да пред се да се забавуваат, а подоцна да покажат резултати. Така. За кого е наменета музикотерапијата? На кого најмногу може да му помогне? На сите. Пред се на здравите ментални лица, потоа на лицата со аутизам, со попреченост, так. Лицата кои имат проблеми во говор, кои немаат говор, исто така се прави еден вид на стимулација на говор. Лицата кои, например, кај лицата со тризомија, Даунов синдром. Так. Потоа кај лицата кои исто така не можат да комуницираат со други, кои имат проблеми во комуникација, во однесување, хиперактивност. Значи, на секого може да му помогне музикотерапија. Так, кој жанрови на музика, ова не го споменавме, ги има во музикотерапијата? Да. Епа вака, во зависност од клиентот, во зависност јас, например, што мислам ваша дека треба моја проценка, так. Јас преферирам класична, но некогаш и светска музика на различни јазици, од арапски до француски, англиски, некои јазици што не ги познавам, например, преферирам за да се слуша мелодијата, бидејќи некогаш е битно, како велат, кога сме тажни, го разбираме текстот. Так. А кога сме срекни, ја слушаме музиката. Так. Еве, Христина, во Македонија, колку луѓето се запознаени со музикотерапијата? Па не многу. Твоје мислење вак? Не многу. Секогаш ме прашуват што е тоа, ќе ми пуштите музика и демек јас ке се чувствувам убаво. И секогаш објаснувам дека пред се е еден вид на психотерапија. Так. И се навраќам пак назад, но мислам дека не се, но започнуваат. Так. Еве во Скопје, мислам дека многу родители се запознаени, бидејќи си пренесуваат. Најубава реклама е така, кога јас имав проблем, бев кај тоа девојче, па так, може би ќе ми помогне. Так, кога се личното искуство, да. Пред се. Да. А во Франција? Во Франција е прилично развиена, па има неколку школи во цела Франција, значи уште се развива и таму. Има два универзитети кои што се државни, универзитетот во Нант и во Монпелие. Монпелие е најстариот универзитет, а приватните универзитети каде што ја завршив е Ателие де музикотерапи де Бургонј. Таму, например, во тој регион, некако се распространете низ цела Франција за да има насекаде. Так. Исто така во Париз 3, мислам, дека универзитетот и таму има. Што значи многу малку, но е позната. Пред се е луксузна терапија. Так. Во приватните клиники ги има. Так, ти благодарам за сите информации кои што ни ги даде. Еве малку да позборуваме и со Мартин. Чест ми е да соопштам дека Сдруженијето Цивитас навршува 4 години од своето успешно постоење и чекорење по патот на хуманоста. Честитки, Мартин, пред се, ви посакувам уште многу успеси, уште многу години постоење и како го прославивте ова, дали го прославивте? Вака. Пред се би сакал да се заблагодарам на сите оние кои што помогнаа и што се делнели од Сдруженијето Цивитас, на сите граѓани кои што се вклучуваат во активностите, па и на
да речеме и пошироко, бидејќи Цивитас не би бил Цивитас и не би бил, ајде да бидам нескромен и да кажам, толку успешен, так, без никаква финансиска подршка, доколку нема толку голема вклученост од страна на институциите, од страна на медиумите, од страна на невладините и невладините организации, универзитетите и така. Так, Мартин веќе беше наш гост, наш гостин, так, а тоа верувам дека го знаат и нашите гледачи. Слушнавме доста за вашите активности кои се многубројни, но тоа беше пред неколку месеци. Еве да споменеме, да речеме од почетокот на оваа година, кои се активностите кои ги реализиравте? Па нели, една од битните и приоритетните наши активности е она донација на облека. Так. Посебно во ладните денови, кога сите си седевме по дома, так, ние работевме, организиравме неколку групни донации на облека во психиатриската болница Бардовци, во детското СОС село, односно во Центарот за превенција на детското СОС село. Организиравме неколку донации групни низ градов со тоа што секојдневно работиме истата активност, имаме потреба, се јавуваат лица кои што имаат потреба или семејства кои што имаат потреба од облека и им донираме или обувки секако. Така да ова активност која што ја реализираме во институциите надвор од градот, имаме огромна подршка од фабриката за чевли Баргала, која што е вклучена во така наречениот наш проект, кој се вика подади рака без да знае другата, затоа што, нели, од една страна луѓето кои што имаат потреба да донираат и кои што имаат облека која што е нова, неискористена, ја донираат на луѓе кои што не ги познаваат. Так. И тука сме ние само како посредници, така да тоа ни е една од главните приоритети и може би една од најпотребните работи, а која што многу малку бара финанси, многу малку бара труд, а сепак имаме насмејани лица. Так. А целта на Сдруженијето Цивитас се, нели, да има насмејани лица и да бидат луѓето среќни и задоволни. Тоа е едната активност, меѓу кои што, освен ова активност, ние работиме и на полето на едукација, да каже, да им покажеме на луѓето дека луѓето со ментални или телесни инвалидитети не се луѓе кои што се опасни, дека не се луѓе кои што можат да наштетат на општеството и на нас, него тие се исто како нас, но имаат некои специфични потреби кои што ние треба да им ги овозможиме. Па тука работиме на тој дел со тоа што организираме работилници, едукативни предавања. Еве само пред неколку недели, две недели имавме работилница заедно со Совет на млади и со Славјански универзитет, кој што е наш верен покровите во делот на настаните кои што се однесуваат на полето на едукацијата, со обезбедување на нивни предавачи од самиот универзитет. Имавме ментално здравје и младите пета работилница од тој циклус кој што се однесуваше на дискриминацијата овој пат кај лицата со посебни потреби. Так. И пред се како една млада личност да прифати личност која што има проблем со менталното здравје. Освен ова, еве, во тек и подготовката на прославата за 4 години постоење, ќе прославиме многу скромно, заедно со институциите кои што, нели, верно не подржуваат сите овие 4 години, но и со лица со посебни потреби, кои се дел од нас, бидејќи тие се пријатели секојдневни, наши секојдневни, и мора да бидат и на такви свечени манифестации како што се родендени прослави, бидејќи и тие се дел од нас, нели? Так. Ако секој ден работиме со нив, мораме да се радуваме заедно со нив. Так. Една од активностите кои постојано ги работиме, освен овие, се и работилниците со Сдруженијето Порака од Штип, каде што лица со посебни потреби, корисници на тој клуб се лица со посебни потреби, каде што изработуваме најразлични предмети, предмети од хартија, предмети наменети за одредени верски празници, предмети одредени за одредени манифестации. Имавме неколку изложби со нив, а еве можам да најавам
изложба на лица со посебни потреби, тоа е ликовна изложба која што ќе се одржи во неколку градови, меѓутоа да не ги откриваме деталите бидејќи се уште сме во преговори со местата каде што да како што и каде ќе се организираат работите. Освен ова, да не испуштам да кажам дека планираме со Христина да организираме уште неколку овакви работилници. Ова е, нели, почеток, исто така е во соработка со Славјански универзитет, бидејќи и таму ни беше првиот контакт, таму се запознавме. Так. Па тука се вклучи и Совет на млади како, нели, група на луѓе кои што сакаат вакви едукативни работилници. Тоа се. Така, не случајно сте заедно наши гости денес, ќе кажеме и зошто. Од кога започна вашата соработка, еве најпрво да споменеме? Па нашата соработка почна од неодамна, меѓутоа се надевам дека ќе продолжи. Да. Така, а поводот за денешното гостување е токму денешната работилница која што ќе се одржи овде во Штип. Станува збор за работилница за рецептивна музикотерапија, но еве Мартин повели нешто повеќе околу ова. Деталите, каде ќе се одржи и кога? Авак, оваа работилница ќе се одржи денес во 12 часот. Предходно требаше да се пријават сите оние кои што сакаат да учествуваат, бидејќи новите работилници најчесто бројот е ограничен. И овде се на еден начин аплицира од страна на ментално здрави луѓе, кои што сакаат да бидат дел од оваа работилница. Претежно на ваквите работилници учествуваат социјални работници, психолози, педагози, студенти од овие области, меѓутоа и луѓе кои што повеќе време се занимаваат со оваа дејност, односно со психологијата, со психотерапијата, со лицата со ментална или телесна попреченост. А освен оваа работилница, ние имаме и работилница денес предвидено во 2:30 попладне со децата, односно со лицата со посебни потреби во Сдруженијето Порака, но таа е работилница која што е од затворен карактер и таму не може секој да учествува, односно само лицата и предавачот. Така, дали планирате повеќе вакви работилници да реализирате низ неколку градови од државата? Ова е првата работилница денес? Да, така. Ова е првата работилница во наша соработка или во наша организација, меѓутоа баш со Христина располагаме, таа стои за на располагање. Верувам. Да. И за некои други поголеми активности, меѓу кои имаме некои како идеи на фрленовака за организација на некои посебни проекти кои што ќе траат со повеќе време. Так, а во чија организација е работилницата денешна? Веќе споменавме нешто, меѓу тоа е вака целосно да заокружиме. Општина Штип, односно Совет на млади при Општина Штип, така, и Сдруженијето Цивитас. Така, која е темата на работилницата? Рецептивна музикотерапија. Така. Нели? Како е агендата за работилницата? Што ќе се одржува? Пак имаме на почетокот запознавање на теоретско запознавање на сите оние кои што прв пат се среќаваат со музикотерапија, верувам дека од групата многу малку се среќаваат со оваа област. И тоа ќе биде краток дел и понатаму Христина ќе почне со импровизација или со една психотерапија за чисто, нели, да се луѓето да се предсе да се запознаат што е тоа музикотерапија. Така, значи ќе одржиш една музикотерапија? Па, еден вид на сеанса по музикотерапија. Така, да видат сите како изгледа тоа всушност. И затоа насловот е рецептивна музикотерапија. Претежно ќе биде само слушање на музика. Так. Од 4 мелодии, од кои клиентите, учесниците ќе дадат, предпоставувам, некаков резултат и некои мисли може би ќе се ги средат што се двоумат за нешто, например. Затоа е музика и емоции. Се надевам дека ќе има интерес на работилницата, затоа што е навистина интересно и верувам дека ги интересира луѓето. Еве, пред самиот крај да споменеме само кои се вашите идни планови. Да почнеме од дамата. Повели Христина. Па идни планови... како да кажем, па да продолжам со соработка еве со Сдруженијето Цивитас, со Мартин, да ги завршам студиите на Славјански универзитет. Так. Студент сум на уште еден факултет по психологија, обшта психологија.
И понатаму ќе видиме. Времето ќе покаже. Так, Мартин? Вака, во делот на Сдруженијето Цивитас, ја секојаш која зборам во името на Сдруженијето Цивитас. Уште многу едукативни настани, не само на ова, од оваа област со психотерапијата, односно од музикотерапијата, уште многу настани од делот на инклузија, во делот на социализација на лицата со лицата кои што ги опфаќа нели терминот социјална исклученост, бидејќи овде спаѓаат и лица кои што имаат проблеми со вработување, лица самохрани родители, лица кои што имаат било каков проблем и на тој начин се чувствуваат дека се исклучени од општеството. Освен на едукативниот дел, да можеме да им помогнеме во делот на нашите можности. Освен во делот на облека, во делот на храна, помош при подршка, при вклучување во институциите, бидејќи имаме ние, тука помагаме и во делот кој што речеме неофицијално, во делот на подршка во институциите, бидејќи имаме лица кои што имаат потреба да си извадат лична карта. Меѓутоа, не знаат ниту како, ниту може да си попланат некој формулар, така да наши волонтери одат во нивна подршка и заедно ја вршат одредената активност или работа која нив им е нужна или потребно да се реализира како нивна цел. Така. Јас ви благодарам за денешното гостување. Имате уште неполни 2 часа за да започнете со вашата работилница. Еве пред самиот крај да споменеме само уште еднаш, во 12 ќе се одржи. Каде ќе се одржи? Во големата сала во Општина Штип, во просториите или на Општина Штип. Так, еве до сите наши гледачи кои што сакаат да присуствуваат и имаат интерес за оваа тема. Ви благодарам уште еднаш за денешното гостување и ви посакувам уште многу успеси и реализирани проекти. Благодариме за благодариме. Ви благодарам. Почитувани гледачи, ова беше Христина Станојковска, музикотерапевт, и Мартин Георгиев од Сдруженијето Цивитас. Со нив поразговаравме на една интересна тема, а денес, како што најавивме, имаат и работилница каде што ќе ја представат рецептивната музикотерапија. Ви благодарам за вниманието со кое што го следевте разговорот. Останете на оваа фреквенција, продолжуваме со содржините.